Вработени во Управниот суд испратиле жалба до министерот за правда Кренар Лога за злоупотребите на АКМИС системот од страна на претседателот Бурим Сејдини. Наведуваат дека тој местел предмети кај судии кои судат под негов диктат. Алфа дојде до дописот кој вчера стигнал во Министерството за правда. Бурим Сејдини за неговите бизнис потреби и коруптивни цели ги прераспределувал предметите по мануел можноста, рачно. Според информации на Алфа, судските службеници уште пред неколку недели до Судскиот совет доставиле листа на имиња на судии и бројчиња на местени предмети, а сега истото го доставиле и до министерот. Неофицијално, еден од предметите е рачно наместен кај судија од страна на претседателот, за да може странката да го добие спорот против Агенцијата за конфискување на имот. Министерот Кренар Лога на 16 август испратил комисија за проверки на АКМИС системот во Управниот суд, а за Алфа вели извештајот ќе биде готов следната недела. Комисијата побара дополнително да ѝ се достават информации за рачно распределените предмети, предмети за исклучување и вклучување на судии во прераспределба, како и за иземање на судии во прераспределбата. Откако ќе се добијат предметите, ќе се состави записник кој ќе се достави до претседателот на Управниот суд, по кој треба да се произјасни, односно да ги прифати или отфрли забелешките кои се наведени. Во однос на непостапувањето на Судскиот совет, Лога вели дека членовите треба да се самораспуштат или собранието да им утврди престанок на мандатот на сите, бидејќи не постапуваат, а ги следат и низа скандали. Од друга страна, Судскиот совет на чело со претседателот Сашко Георгиев со месеци е глув за местењето предмети и не само што во најмала рака треба да го суспендира актуелниот претседател за да не влијае на докази, дури за наесен ја одложи седницата за утврдување негова одговорност.